Нема ништо спорно со НАТО безбедносниот сертификат на првиот човек на АНБ Бојан Христовски, туку токму спротивното. Исполнети се сите можни законски предуслови за издавање на истиот, а истото важи и за националниот сертификат, според Дирекцијата за безбедност и на класифицирани информации, која е задолжена за издавање на ваквите сертификати. Не држат обвинувањата дека Христовски сам себе си издал НАТО сертификат, затоа што пред да го добие, барањето поминало низ ригорозни административни и безбедносни проверки, во кои биле вклучени и надлежните служби на Алијансата. Во случајот на директорот на АНБ, Бојан Христовски, одговорно тврдам дека се исполнети сите законски предуслови за издавање на национален и НАТО безбедносен сертификат. Тој ја објаснува целата процедура како некој може да добие национален и НАТО сертификат, од поднесувањето на барањето и преку офицер за безбедност со образложение зошто е потребен сертификатот, преку исполнување на принципот потребно е да знае, согласно Законот за класифицирани информации, пошто следат административните проверки од типот да се утврди идентитетот, возраста, државјанството, деловната способност, неосудуваноста и обученоста за ракување со класифицирани информации. По овие административни се вршат безбедносни проверки кои се поригорозни. Врз основа на спроведената безбедносна проверка од надлежните служби, дирекцијата утврдува дали постои безбедносен ризик и постапува согласно добиените резултати. Ако има потреба, дирекцијата може да побара од надлежните служби да спроведат дополнителни проверки, да ги побара на увид документите од спроведената безбедносна проверка. Откако ќе го добие националниот сертификат, дирекцијата издава и безбедносен сертификат за пристапи до класифицирани информации на НАТО, кој пред издавањето подлежи на проверка од службите на Алијансата. Од страна на дирекцијата се издава безбедносен сертификат за пристап до класифицирани информации на НАТО, за што се врши дополнителна безбедносна проверка од страна на надлежната служба на НАТО. Потоа, службата на НАТО до дирекцијата го доставува резултатот од проверката што ја има направено, кој може да биде позитивен или негативен. По добивање на резултатите од безбедносната проверка, спроведена од страна на националните надлежни безбедносни служби, но и резултатот од проверката спроведена од надлежните служби на НАТО, дирекцијата издава безбедносен сертификат или поднесува решение за одбивање на барањето, ако не се исполнети пропуштените услови од законот. Славески вели дека во случајот со сертификатот на директорот на АНБ Христовски се поминати сите овие ригорозни процедури, вклучувајќи и проверката од НАТО службите.